Крапската лига помина во одлична и добра атмосфера во сите три кола. Беше фер и коректна до крај. Имам мала забелешка, значи малце повеќе присуство на судиите на стаза и у прво, второ, трето коло, значи да бидат повеќе присутни на стаза. Другото помина коректно, сите мерења беа коректни и у првата група кај нас, за втората група не може да кажам, бидејќи не присуствував на делот на преворот. У прво коло све се одвидеше според замисленото од МРФ и судиите. Како победник на Крапската лига, што мислите, што ве донесе до врвот? Дали техниката, местоположбата или пак бамците? Пре, не сум победник во Крапската лига. Сме победници, значи ја и мојот колега, да, екипно, ја и мојот колега Мишо и третиот член Срахиња Чупич, кој не може да присуствува денеска на ова фрвање, бидејќи мој роден, воедно му го честитам денеска роденот на ова фрвање. Нашата тактика и стратегија се одвива од прво коло до последното коло на исто ниво, исто замислено место, скоро исто мамци, исто ловење, не бегаме од стратегијата, значи тоа е дел од тимот каде што едниот работи подалеку, едниот поблиску или едниот работи на пченка, другиот на бојла, тоа е дел од стварот на договорите во самиот тим. Иначе стратегијата си е стандард за зависи од водата и од езерото. Мавровица баравме малце подалеку рибата, Крушеве баравме и подалеку и поблиску, такви беа условите на водата. Некој прашање, што очекувате од светското првенство во Испанија за македонска репрезентација? Прв да го поздравам овој кастинг овде што се одржа денеска. Ја не успеав да фрвам границата над 140 метри, стигнав до 138 метри. Колегата мој фрли 142, мислам дека беше 143 на првото фрвање. Значи, очекувам од светското првенство во Испанија дека тој стил на вода би требало да нас, на екипите што идеме од Македонија, тој стил на вода да ни одговара. Значи, едно Италија што направивме утка не ни одговараше бека на таков начин на ловење, првпат видовме и не бевме спремни за тој тип на ловење. Дека овој тип на вода е нешто, да речам, може да споредам вода која е слична на козјак, али не со тоа и мали крапови, него со поголеми крапови. Така да очекуваме таму да направиме успех да бидеме меѓу првите 10 екипи. Меѓу првите 10 екипи барем што екипно. Значи меѓу првите 10 екипи. Нормално со помош, значи на и другите членови кои не се пласирани со нивна помош и поддршка, со помош на членовите кои не такмичеа, да речам, кои ни помогна да стигнеме до ова прво место, морам да ги поздравам, кои ни помогна у делот работите, урувањето на Бојли, Пепи, Роберт, да ги поздравам екипата од Виница и Кочани, Маце, Дени, Запа и Маријан и Роберт. Значи, очекуваме со поголема помош од тој широк круг на пријатели крапчи да дојдеме Майстер. До некои точки, или мајстори, да дојдеме до некои точки кои се добри за нас и да покажеме резултат во Шпанија.